Вообичаено, како и во изминатите десетина години, ние до крајот на јуни повторно ќе донесеме одлука за цена и за ново претпријатие кое би било избрано за нов универзален снабдувач. Ние ќе и во правилата за снабдување, со цел да им олесниме на граѓаните, ќе дадеме можност, доколку сакаат и можат, да потпишат договор со некое ново претпријатие. Но ќе сметаме дека, за да не правиме трошоци кај новиот универзален снабдувач, да не предизвикуваме непотребни трошоци, ние сметаме дека се подразбира дека тој што бил претходно снабдуван од Ева на Македонија АД Скопје и одлучил да остане на регулираниот пазар, нема потреба да потпишува класичен договор, нов договор во првиот момент. Понатака, избраниот универзален снабдувач ќе оцениме доколку има потреба, ќе потпише, ќе изготви нови договори за сите потрошувачи.